Председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски со партиска делегација во тридневна работна посета на Брисел, а синуќе во Европскиот парламент се сретна со председателот на Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент Дејвид Мекалистер, а потоа и со председателот на Европскиот совет Доналд Туск. Поранешниот македонски премиер вели дека на Мекалистер и на Туск им порачал дека Македонија треба да почне да преговара за членството во Европската унија, а не да се говори за некакво одмразнување на препораки и слично. Се сретнав денеска со Мекалистер, кој што е и потпредседател на ЕПП и член на парламентот, на Европскиот парламент и дел од Комисијата за надворешна политика. Потоа се сретнав со Доналд Туск, председател на Советот на Европската унија. Со двајцата разговарав во правец да се помогне на Македонија, да се пренесат информациите од Македонија, што е она што се случува и што се очекува да се случува и како може понатаму Македонија да напредува. Оно што ми беше главната поента на мојата дискусија беше дека Македонија предолго го чека членството во Европската унија. Дека тоа ни одамна заслужено. Направени се повеќе бранови на реформи. Секогаш ќе има и нови бранови на реформи. Еве сега следува нов бран на реформи. По некое време повторно ќе има веројатно нов бран на реформи и тоа е така секаде, во секоја земја. Меѓутоа предолго се чека за членство во Европската унија и се разбира и во НАТО. Така што укажав дека е време да се најде начин да и се помогне на Македонија да ги почне преговорите, не да зборуваме за одмразнување на препораки и слично, да зборуваме за почеток на преговори, отворање на поглавја и завршување на тие преговори и членство на Македонија во Европската унија. Од тој аспект укажав дека ние сме подготвени во парламентот на Македонија да дадеме подршка за се што ќе процениме дека ќе биде од корист за граѓаните и од корист за државата. И нормално како опозиција и да критикуваме тоа што ќе дојде, ќе сметаме дека можеби не е најдобро срочено и обмислено. Исто така ја презентирав и актуелната политичка ситуација во Македонија, предизвиците со кои што се соочуваме и како политичка партија, но и како држава, и она што следува во иднина. Но главниот акцент го поставив и на двете средби, и со Мекалистер, и со Доналд Туск, на иднината на Македонија и на што е можно побрзото членство во Европската унија. Груевски ќе учествува и на самитот на Европските народни партии, кој во моментов се доминантна политичка опција во Европа, а на кој ќе се разговара за актуелната безбедносна состојба и мигрантската криза.